Туку денес би сакал да ќе продолжиме, значи, каде што застанав во Евреите 8 глава, за третиот храм. Но има еден стих во Откровението, во пораката до 7 цркви. На почеток да се подсетиме на едно поранешно прашање, веќе ланско прашање. Иако, може би нема се уште ни месец дена, откако го проучувавме. Да се подсетиме, по кои карактеристики беа слични и црквата во Смирна и црквата во Филаделфија? До Сатанската синагога. Точно. Се споменува таму Сатанската синагога и лажните евреи. Така беше. И се разбира која беше првата сличност. Да, дека тоа се единствените две од 7 цркви за кои што во пораките до нив Господ Исус не упатил никаков укор, туку само пофалба. Само пофалба. И се разбира јас на тоа имав додадено е трета сличност, небитна, сосем небитна, дека двете цркви се втори во известен смисол, втора од напред и втора од назад, односно предпоследна. Сега, кога станува збор за 7 цркви, односно пораките до 7 цркви, во сите нив има некакво ветување, се разбира условено, ако бидеш верен, тоа и тоа. И тоа за секоја од нив има некое ветување или има и предупредување. Сега, кога се работи за предупредувањата, па и за овие ветувањата, дали сте размислувале малку што тие значат? Например, ќе добиеш бело камче и на тоа камче што ќе биде запишено? Ќе биде запишено име. Какво име ќе биде запишено? Ново име. Сакате да се викате со нови имиња? А како борче? Така, значи тоа име има врска со изворното значење на еврејскиот збор шем, за име, што истовремено значи и карактер. Знаете што значи Македонија како збор? Тоа значи широка земја. Меѓутоа, тоа сега да не бегаме од темата. Во пораката до која црква од 7 е уште едно прашање. Се споменува нешто во врска со храмот или храм. Не е тешко прашањето, или тоа е до Филаделфија, нели? Ајде видиме дали тоа се вклопува.
Оној кој што затвора и никој не може да отвори. Еве ти дадов отворена врата, кој има клуч од Давидов. Зборувавме за тоа. Брат, меѓутоа, зборот храм не се споменува тука, нели? 12-тиот? Да. Трета. Откровение 3 глава. Добро. Ивана беше најблиско да отворат. Оној кој победува, и повторно е тоа до Филаделфија, така? Борче беше близко. Оној кој победува, ќе го направам столб во храмот на мојот Бог. И сега видите, и веќе нема да излезе надвор. Како ви се допаѓа ова ветување? Малце чудно ветување. Сакате да бидете столб? Се распира не камен во прашање, нели? Или оние древни девојки во столбовите кариатиди, што ги викаат. Значи, нема тука никој да не стане како жената на Лот, никој, или без оглед маж или жена, дали во прашање. Но ајде, ако столбот во храмот на мојот Бог, не треба да го сватиме буквално како мртов камен, што значи ова нема веќе да излезе надвор. Сакате цела вечност да бидете во храмот, во некаков храм, постојана служба во храмот, и ќе го напишам на него името на мојот Бог и името на градот на мојот Бог, на новиот Ерусалим, кој слегува од небото од мојот Бог и моето ново име. Значи Христос ке има ново име. Христос е грчкото име, Јешуа е еврејското име. И сега тоа третото новото име што ќе биде? Да даде Господ да доживеете и да си го дознаете вашето ново име и неговото ново име. Овој стих го прочитав за да биде предмет на размислување за понатаму, ќе го одговориме понатаму, што значи да се биде столб во храмот и за кој храм станува збор. Се разбира, станува збор за третиот храм. И што се значи третиот храм? Но ќе се вратиме на Евреите 8 глава, бидејќи таму застанав мејатата сабота и ќе продолжиме да читаме додека стигнеме до финалето за третиот храм. Дали следната сабота или таа после не знам. Можно е следната сабота веќе да заврши оваа тема. Дори би сакал, но ќе видиме. Евреите 8 глава, каде што ќе почнеме да читаме од почеток. Евреите е единственото новозаветно послание кое што е на некој начин специализирано да зборува за светилиштето, за храмот, службата во светилиштето и така натаму, и што сето тоа значало и значи во Новиот Завет. Да го прочитам уште еднаш првиот стих, па ќе читаме и понатаму. А најважното од ова што го зборуваме, вели Павле, најважното од ова што го зборуваме. Значи, се што зборувал до сега е важно, во првите 7 глави од посланието, но најважното од ова што го зборуваме е дека имаме таков првосвештеник. Каков првосвештеник?
Сега не одговараме, Владо. Поставам само реторички прашања. Ова е навистина радостна вест. Имаме таков првосвещеник. Пред да продолжам, како беше опишан тој само во претходната 7 глава, како беше опишан овој првосвещеник? Например, 7 глава, 26 стих. Таков првосвещеник и ни требаше, таков ни требаше. Видите, нас ни требали патриархот тој за првосвещеник. Архиепископот тој, јас како личности ги почитувам, но затоа не сакам да споменувам конкретни имиња. Но какви се сите тие? За разлика од овој првосвещеник. Значи, тие се слични на старозаветните првосвещеници. Тие се слични на Кајафа, на Ана, има еден Александар, што се викал. Тие се слични на еврејските првосвещеници, почнувајќи од Арон, неговите синови и така натаму. Елиезер, во времето на Давид, таму Авијатар и така натаму. Авимелех. Тие се смртни првосвещеници. Што друго се? Тие се грешни првосвещеници. Но таков првосвещеник ни требаше. Свет, непорочен, неосквернет, одвоен од грешниците. Ова не може да се каже за нито еден патриарх, особено не за римскиот. Сите се тие грешници. И најдобриот и најсветиот меѓу нив не може да се споредат со овој првосвещеник. Свет, непорочен, неосквернет, одвоен од грешниците, од тука се вели. И возвишен над небесата. Што е тоа одвоен од грешниците? Нели Христос се дружеше со грешниците? Без грев и де факто, како првосвещеник е сега одвоен од грешниците затоа што е возвишен, сега откако е вознесен, откако служи во небесниот храм. И 27 стих. Значи, сето ова е битно, свет, непорочен, неосквернет. По сето ова се разликува од сите земски првосвещеници. Архиепископи, патриарси, и така, папи, и така натаму. Кој нема потреба, како и другите првосвещеници, секојдневно да принесува жртва, прво за своите гревови, а потоа и за оние на народот. Бидејќи тој го изврши тоа еднаш за секогаш, откако сам себе се принесе како жртва. Зашто законот за првосвещеници поставува луѓе што се немокни. А словото на клетвата, силата на новиот завет, силата на стариот завет е во законот. Но силата на новиот завет е нешто посилно и од законот. Тоа е Божијата заклетва. Бог самиот се заколнал. Ти си вечен првосвещеник, породот Мелхиседеков. А словото на клетвата, што е по законот, за првосвещеник, значи, го поставува синот, кој е вечно совршен. А која беше најважната карактеристика на овој првосвещеник, на новозаветниот првосвещеник? Предходно, ако читаме во 7 глава, 23 стих, а тие беа многу свещеници, со тоа и многу првосвещеници,
од Арон до Кајафа. Зошто многу? Затоа што смртта не им даваше да остане само еден. Најважното за овој првосвещеник е што овој првосвещеник, покрај тоа што е свет, неосквернат, совршен, вечно совршен, прочитавме, безгрешен, навистина безгрешен, овој е навистина безгрешниот првосвещеник. Непогрешивиот првосвещеник. Е што тој постојано, за секогаш, постојано служи. Тој повеќе не умира, тој не поминува. Сакаме ли ваков првосвещеник? Сите вие може да се сетите во моментот на некој омилен пастор, свештеник, проповедник, дали од постари времења, дали од понови времења. Па колку убаво беше во негово време, колку убаво беше тогаш, и така натаму, и така натаму. Ама и тие биле, па поминале. Овде имаме првосвещеник кој што не поминува. 2000 години поминаа, Новиот Завет се уште има еден и ист првосвещеник. Па нели е тоа радостна вест? Згоре на тоа совршен, на вистински непогрешен, непогрешлив авторитет, совршена жртва, совршено посредништво. Се знае, секој од вас може истовремено да се моли, значи не треба да чека на ред, истовремено да ги упатувате вашите прозби до овој првосвещеник и тој совршено ќе ве разбере и совршено подобро и од вас ги знае вашите потреби. Сакаме ли ваков првосвещеник? Таков на вистина ни требаше, вели апостол Павле. Таков ми требаше. Но ние луѓето сакаме да се врзуваме за луѓе, за човек, а не за богочовек. Христос е богочовекот. Но само богочовекот може да биде наш посредник. Само богочовекот може да биде наш првосвещеник. Затоа што е и Бог, и човек. И не постои друг мост помеѓу човечката и божествената природа. Не постои друга врата, освен него. А најважното од ово што го зборуваме дека имаме таков првосвещеник кој седна од десната страна на престолот, на величието на небесата, значи небесниот престол се споменува, претходно во 4 глава наречен престол на благодатта, и е служител на светилиштето. На кое светилиште? Долу во Ерусалим бил Кајафа. После Кајафа имало и други, се разбира. И е служител на светилиштето и на вистинската скинија или вистинскиот шатор, што ја постави Господ, а не човек. Како вели Константинов, скинија или шатор? Вториот од 8 глава. Евреите 8.2. Шатор вели, добро. Значи го преведува. Грчкиот збор скинија. Скинија вели? Аха. Добро. Имаш повеќе, значи. Скинија значи шатор. Шаторот упатува на првобитното светилиште, пред постоењето на храмот.
Зошто е ова светилиште во кое што Христос служи наречено вистинскиот шатор? Вистинската скинија. Вистинскиот храм, може да кажеме. Дали тој долу бил лажен храм? За да овој биде вистински, или вистински во смисол на оригинал, оригинал. А се што е копија, тоа не е вистинско. Самиот продолжува понатаму и ни објаснува на што мисли. Секој првосвещеник се поставува за да принесува дарови и жртви. Затоа беше потребно и тој да има што да принесе, за да биде свещеник. Свещеникот по дефиниција е некој што принесува жртва. Зашто ако тој беше на земјата, не би бил ни свещеник. Ако беше на земјата, Христос немаше да биде ни свещеник. Зошто? Немаше право да биде свещеник. Не беше квалификуван да биде свещеник. Не заради некои дипломи, туку според законот. Според законот, кој се можел да биде свещеник, па од нив и првосвещеник. Кој се можел да биде свещеник и првосвещеник според законот? Само припадници на левитското племе. И за тоа зборува во 7 глава предходно. Да не го повторуваме и тој дел. Но нашиот Господ вели беше од јудиното племе, а за тоа племе Мојсей ништо не кажал во врска со свештенството. Значи, ако беше на земјата, немаше да биде ни свештеник, зашто има свештеници што принесуваат дарови по законот, тие се левитите, значи, од левитското племе, и им служат на образот и на сенката. Еве сега тука, како Павле објаснува што мислел под вистинската скинија, под вистинскиот шатор. Значи, овие на земјата им служат на образот и на образот или ликот, копијата, кој друг збор може да се употреби? Сликата, иконата и на сенката на небесните работи, како што му беше речено на Мојсей, кога ја подигаше скинијата, првиот шатор во пустината. А што му беше речено? Гледај, рече, да направиш се според образецот што ти беше покажан на планината. Сега, тука малку ќе застанеме. Каде му беше ова кажано на Мојсей? Каде ова запишено во Петокнижието, во Тората или во Мојсеевите книги? Може да го пронајдеме? Каде Мојсей почнал да ја гради скинијата? Што вели 2 Мојсеева 25:40? Да видиме. Или Екзодусот, или Излез. Дваесет и 5 глава, 40 стих. Откако се наброени сите детали како требал да изгледа светилникот, седмокракиот светилник, гранките негови и така натаму, а претходно сите други детали во врска со предметите, трпезата и така натаму во првото одделение на светилиштето. 40 стих вели: и гледај да ги направиш според образецот што ти беше покажан на планината. Како го разбирате овој збор образец? Образец. План, скица, нацрт, кој други? Како? Урнек се употребува, да. Да. Да не беше посланието до евреите, ние ќе мислевме, добро, Мојсей изгледа видел во визија некој
урнек, план, образец и така натаму. Меѓутоа сега во Евреите 8 глава ни се кажува дека тоа не било само некој замислен или измислен план или скица што Мојсей го видел, туку тоа било вистинскиот шатор. Тоа било оригиналот. Оригиналот значи новиот храм. Значи новиот шатор. Шаторот што Господ го подигна, а не човек. Храмот што Господ го изгради, а не човек. Значи не е Соломоновиот храм. Зошто е Соломоновиот храм така наречен? Го направи човек, конкретно Соломон. Ова е Господовиот храм. И Господовиот храм е според ова послание, ако читаме и понатаму и целата 9 глава, представува светилиштето за новиот завет. Например, 9.11. Но Христос, кога стана првосвещеник на идните добра, со поголемо и посовршено светилиште, ова светилиште е поголемо. Знаете колко е големо? Имате представа? Неракотворено, повторно ова, значи не е од човек. Односно, не онакво како што се прави на земјата. Значи не е човечка архитектура. Ни најдобрите масони, ни најдобрите дзидари, како што беа Хирам и компанија што го цида Соломоновиот храм. Ни најдобрите архитекти, ни најдобрите инженери. Погледнав кон Трајче. Ништо не може да се спореди со она што Господ го изградил. И не само со храмот, со целиот град, со новиот Ерусалим, кој што Господ го изградил, а не човек. Значи, Мојсей на планината видел светилиште. Не видел измислена скица. Дали некој друг пророк од Стариот Завет го видел овој храм, вистинското светилиште? Што имаме да се подсетиме во книгата на пророкот Исаија? Исаија, нели? Се разбере, мејата сабота го споменав и ви препорачав да читате. Ако читате сега, после 39 глава во Езекијел 40 глава до 43 зборува за описот на еден идеален храм. Ке зборуваме за него повеќе следната сабота исто така. Но да видиме со ред прво Исаија што кажува. Бидејќи Исаија исто така го споменал, го видел. Да, ќе отвориме во книгата на пророкот Исаија 6 глава. Го видел вистинското светилиште. Повторно, зошто е наречено вистинско? Зато што тоа е оригиналот. Колку и да биде величенствена градбата на земјата, а навистина Соломоновиот храм бил сметан за еден од 7 светски чуда, Елена Вајд напишала дека била највеличенствената градба што некогаш постојала на оваа планета. Дури и римските цареви несебично од државната благајна го помагале, украсувале неговото обновување. Значи, тука биле сложни, во поглед на храмот биле сложни и евреите и римјаните. Дека тоа е вредност што треба да се сочува. И на денот кога бил срушен
самиот заповедник и иден император Тит строго наредил да не се чепка храмот, да се сочува храмот. Ама, како што вели големата борба, имаше некој што беше поголем од него, кој што рече дека на ова место нема да остане камен на камен, што нема да биде урнат. Колку и да е величенствена земската градба, таа е само копија. Колку сакал апостол Павле оваа вистина да ја втисне во умовите на еврејските христијани од негово време. Зошто? Затоа што во негово време постоел се уште тој храм во Ерусалим. На умирање бил, при крај бил Стариот Завет, може да речеме во болница лежал, на апарати приклучен. Вика, а што е старо? Што е наречено старо? Стариот Завет. Тоа е веќе трошно, близу до крајот, до смртта. И не поминало многу време после тоа, кога со рушењето на храмот навистина и престанал Стариот Завет. Но додека постол тој храм, очите на еврејските христијани, како на апостолите, кога пред Христос да им го прорече рушењето, биле насочени кон земскиот, биле насочени кон убавината, кон сјајот, кон изгледот, богатството на тој храм, материјалниот украс на тој храм. Се уште постоел и било природно очите на сите и евреи и христијани да бидат вртени кон храмот. И сега живееме во време кога сака да се изгради повторно така наречен трет храм во Ерусалим. Што ако нашата генерација доживее такво нешто, да биде изграден, да Господ да дозволи да биде изграден таков храм, тоа навистина би било светска сензација. Повторно очите на целиот свет би биле свртени таму. Вниманието, мас медиумите, кои што ја ги нарекувам проституираните медиуми, сите би го насочувале вниманието на светот таму, кон земскиот Ерусалим, кон тој посакуван трет храм. Меѓутоа, тоа би било нешто бетер од копија. Тоа навистина би бил лажен храм или антихрам. Подготвен за антихристот. Кога оној што се уште постоел во времето кога апостол Павле го запишал ово послание, тој што се уште го чекал денот да го исполни Христовото пророштво, да не остане камен на него, што нема да биде урнат, веќе за тој храм, иако продолжувале службите во него, жртвите во него, свештенските обреди во него, сето тоа се продолжува како што продолжуваат сите овие обреди што ги гледаме на истите празници секоја година. Се продолжувале све по старо, но Господ имал веќе кажано, еве ви се остава овој ваш дом каков. Пуст. Тоа е најстрашното нешто. И во големата борба пишува дека кога ќе заврши времето на милоста, што ќе се случува по христијанските цркви? Што ќе се случува и во многу адвентистички цркви? Што ќе биде тука со оваа зграда, со оваа црква? Верниците во неја. Но да не даде Господ да биде како што е напишано, кога ќе заврши времето на милоста, христијанските цркви ќе си продолжат со своите богослуженија, ќе си продолжат со своите обреди, ќе си продолжат со своите проповеди,
Сето тоа ќе си тече и понатаму. Како што еврејската служба во храмот, левитската служба во храмот, жртвите, празниците, сјајот, помпезноста, литијата, порче спомна литија, никој не го спомна тој збор, рече процесија, католичка збор го спомна. Сето тоа ќе си продолжува. По сите цркви ќе си продолжува. Ќе се свири, ќе се пее, ќе се проповеда и понатаму. Но што ќе биде разликата? Ќе бидат пусти. Од што? Што значи тоа пуст? Што значи тоа се запусте? Божјото присуство. Божјото присуство, славата на еден храм, како што и прорече Агеј, е Божјото присуство. Славата на храмот е Божјото присуство. Пошто бил славен првиот храм? Зато што таму живеел Господ. Таму живеел Господ со својата видлива слава во светињата на светињите. Не бил славен по тоа што го изградиле стручни архитекти. Не бил славен по тоа што се викал Соломонов. Не бил славен по ништо од она што луѓето придонеле за храмот. Туку е славен по Божјото присуство во него. Не постои, навистина не постоела зграда, било каков објект во овој свет, кој што бил пославен од Соломоновиот храм, објект во кој што Господ живеел видливо присутен со својата слава. Тоа е она што го привлекувало Давида, што во некои псалми тоа го опеал, таа своја желба, тој копнеш да биде во храмот. Вели, еден ден во твоето светилиште е подобар од 1000 денови надвор. Можеме ли сега да разбереме што значи тоа, ќе бидеш столб во храмот на мојот Бог и нема повеќе да излезеш надвор? Значи, ти самата нема да сакаш да излезеш од таму, како Давид. Ти самиот ќе сакаш да бидеш постојано таму. Зошто? Што е тоа што те привлекува таму? Што е тоа што те привлекува таму? Што е тоа што мене ме привлекуваше да ги напуштам последните 3 часа од средно училиште, да трчам во петок овдека на богослужение? И некои велеа после расцепот, заради Аслимовски. Светиот Дух беше тоа, кој што беше и во Аслимовски, кој што беше и во многу други посветени пастори и проповедници. Но Светиот Дух не привлекуваше тука. Не само богослужението, не само официјалните служби, туку и после тоа ќе седнеме, ќе проучуваме, ќе отвориме Библија, самите меѓусебни разговори беа. Сето тоа беа тоа. И зато се чудеа некои, зошто бе само за тоа зборувате? Тоа па тоа. Тие не може да го разберат. Шо е бава само за религија зборувате? Млади деца само за религија зборувате. Тоа не може да го разбере. Можеме ли ние да разбереме шо значи ова да сакаш да бидеш во храмот како Давид и да не искочиш надвор, да не ти се сака да излезеш надвор, да заборавиш на се друго што постои надвор, затоа што таму живее Господ. Се израдував кога ми рекоа да појдеме во домот Господов. И зошто Агеј рече дека славата на вториот храм ќе биде поголема од славата на оној првиот? Во вториот храм не беше ковчегот, во вториот храм не беа херувимите, во вториот храм не беше шекина, видливата Божија слава.
Ништо од сето тоа. Беше една празна просторија. Светињата на светињата во вториот храм беше една празна просторија. Се вели, според Јосиф Флави или други историчари, се вели дека евреите имале еден правоаголен камен ставено во него да го символизира ковчегот. За да има првосвещеникот кога ќе влезе таму на Јом Кипур, да има пред што да кади, да има барем нешто, да не биде ништо. Но тоа не е тоа. И кога плачеле повратниците од Вавилонското робство, плачеле затоа што се сеќавале старците како изгледал Соломоновиот храм. Кога го виделе овој што Зоровавел го изгледал, плачеле. А младите генерации се радувале, тие што се родиле во Вавилон. Тие се радувале, храм конечно, како што би се радувале денес, ако Господ им дозволи да го направат тој планираниот во Ерусалим. Тие се радувале, но старците плачеле. И Агеј бил подигнат да ги теши славата на овој дом. Вториот ќе биде поголема од славата на првиот. Пошто е славен Божиот храм? Не по човечка архитектура, не по тоа колку е украсен, каква музика се свири во него, колку се накитени свештениците и како се облечени и така натаму. Бидејќи сето тоа е на место и сето тоа, се што човекот може да придонесе е максимум, нај е достојно за Божиот дом. Меѓутоа, славата на храмот е Божиото присуство во него. Каде било Божиото присуство во вториот храм? Поточно, кога било? Во вториот храм. Во вториот храм, да. Кога во вториот храм Бог бил присутен во него? Немало шекина, немало ковчег, немало херувими, немало кога... Да, не е тоа само во еден ден, еднаш, кога Христос, кога Богочовекот, кога Бог во човечко тело. Да, за вториот зборов. Кога Бог во човечко тело поучувал, проповедал и исцелувал во тој храм. Кога два пати го очистил тој храм и го нарекол во тие прилики, значи дури и вториот пат, да, но го нарекол домот на мојот отец. Домот на мојот отец го претворивте во ајдучка пештера. А само неколку дена подоцна, дали неколку, веќе наредниот ден може би, еве ви се остава овој дом пуст. Пуст затоа што Христос веќе излегол од таму и никогаш повеќе не влегол. Пуст. Затоа нашата надеж е во овој единствен вечен првосвещеник, според чинот Мелхиседеков. Затоа нашата надеж е во ова светилиште, кое што Господ го подигна, а не човек. Сега и евреите, и протестантите, па велат дека дури и папата, сите се надеваат на некој трет храм во Ерусалим. И Путин, да, го споменавме тогаш, пред 2 саботи. Деновиве читав како некои кутри православци се надеваат во обновување на Руското царство. Па споменуваат некои пророштва како ќе дојде некој силен цар, кој што ќе биде и патриарх истовремено. Се тоа празни надежи. Исто толку празни како хилијазмот на протестантите и обновување на некое јудејско царство во Ерусалим
Или како што евреите сакаат да им дојде некој друг Месија, кој што ќе им даде политичка моќ, сила, власт и така натаму. Се тоа празни надежи. Од каде толку, дури и во христијански срца, во посветени христијански срца, од каде толку желбата да сакаат да се надеваат на човек? На некој земски патриарх, на земски проповедник, пастор, цар, државник и така натаму. Тоа е навистина мистерија. Мистерија. Не се воодушевуваат дека Господ ќе дојде, Господовата држава ќе настапи, царот на царевите ќе настапи, кој што ќе ги замени, ќе ги укине сите овие земски царства со овие тука карикатури од држави, како што ја ги нарекувам. Се гледа некаде во некој земски град, дали е тоа Москва, дали е Рим, дали е Ерусалим. И надеж во некој нов земски цар, некоја нова земна слава, па и некој нов земски Месија. Спасител. На овој начин може да се рече слободно дека и ние живееме и според ова во 21. век живееме во време кое е многу слично на првиот век, кога очите на луѓето, дури и на милиони христијани, се насочени и се надеваат повторно на земски храм, повторно на земски цар, Бог како Божи помазаник, повторно на земски првосвещеник. Дали е тоа папата за едни, некој патриарх за други, трети и така натаму, се едно. Повторно е актуелно посланието до евреите, кое што сака да го насочи нашето внимание на третиот храм. И конечно Исаија 6 глава. Само ќе го прочитам текстот и ќе продолжиме следната сабота. Уште Исаија толку многу векови пред Христа го запишал ова свое искуство, кое што не му било дадено за џабе. Во годината кога умре царот Озија, вели, јас го видов Господа седнат на престолот висок и издигнат, а полите на облеката негова го исполнија целиот храм. Кој храм? Во него време постоел Соломоновиот храм, првиот храм, така. Ама на кој храм? Исаија тука мисли. Ајде видиме на кој мисли. До сега што прочитавме не можеме да кажеме. До сега. Според првиот стих не можеме да кажеме на што мисли. Така. Бидејќи во негово време постоеше првиот, Соломоновиот храм. И таму живееше Господ видливо со својата слава. Таму беше ковчегот со 10 заповеди. Таму беа херовимите. Ароновата палка и така натаму што друго наведува Павле во Евреите. Каде го видел Исаија Господа седнат на престол висок и издигнат, а полите на облеката негова го исполнија целиот храм? Дали мисли тука символички или фигуративно на Божијата слава, на Божијата светлина? Вториот стих, околу него стоја серафими, секој од нив имаше по 6 крилја, со 2 секој го криеше лицето свое, со 2 други ги криеше нозете своји, а со 2 леташе. И вика еден кон друг и велеа, свет, свет, свет е Господ Саваот. Што че Саваот, знаете? Господ над војските, над војските. Да. Цава, значи војска или армија на еврејски. Целата земја е полна со неговата слава. И понатаму вели, и се разниша горништето или врвовите на вратите од гласот на оние што вика, а домот се исполни со дим. И реков, тешко мене, зашто сум човек со нечиста уста и живеам среден народ исто така со нечиста уста, а очите мои го видоа царот,
Господ Саваот. Што почувствувал Исаија кога го добил ова видение? Божиот пророк Исаија, дека е изгубен, се почувствувал изгубен. Со еден збор кажам. Изгубен. Но што вели 6 стих? Тогаш долета до мене еден од серафимите, значи тие што ги видел, со разгорен јаглен во раката, што го беше зел со клешти од жртвеникот. Измислите, ангел зема клешти. Каде тие клешти? Зел разгорен јаглен од жртвеникот и вели тогаш долета до мене и со тој јагленот од жртвеникот се допре до устата моја и ми рече, ете, тоа се допре до устата твоја и твоето беззаконие се отргна од тебе, гревот твој се исчисти. Да не го читаме целиот преостанат текст. Кој храм го видел Исаија во ова видение? Вистинскиот храм. Зошто? Пошто знаеме? Споменува престол, но ајде, ако престол случајно може да се протолкува дека е поклопецот на милоста. Но ете престол. Може би имало престоли и во Соломоновиот храм. Затоа реков, според првиот стих не можеме се уште да кажеме. Но пошто можеме да кажеме? Пошто можеме да кажеме? Видел серафими во него. Значи, видел ангели кои што ја вршат Божијата служба во тој храм. Ангелите ја вршат Божијата служба во тој храм. И се разбира, ако отвориме сега во Откровението, да читаме каде се во Откровението се опишува службата во небесното светилиште, гледаме дека се ангели таму служат. Ангелот имаше кадилница. Ангелот ја наполнил кадилницата со жар од олтарот. Се ангели таму ја вршат службата. Исаија го видел небесниот храм, ја видел вистинската скинија, во која што серафимите служат. Ке рече некој, ама тоа може би било визија, видение, како некој ангел од Соломоновиот храм го прави тоа. Не. Затоа што посланието до евреите ни кажува дека таа вистинската скинија беше образецот што Мојсей го виде на планината. Не е тоа нешто измислено. Не е тоа нешто само визија на нешто што не постои. Тоа е вистинското светилиште кое што постои. Вистинското светилиште во кое што постои вистинска служба. Немаме време. Ако читате во Откровението, читате 4 глава, читате 5 глава, каква служба се врши во небесниот храм, што се пее во небесниот храм. Се споменуваат ангели, 4 суштества, наречени животни тука, 24 старешини. Цели служби и дење и ноќе, што велат, и 4 животни со по 6 крилја околу себе. Исти ли се овие со тие серафимите и тие има 6 крилја? А однатре беа полни со очи, вели, и без прекин, и дење и ноќе воскликнува, што? Истото што Исаија го видел, Откровение 4.8. Свет, свет, свет е Господ Бог Содржителот, кој беше, кој е и кој ќе дојде. А кога животните му дадоа слава,
чест и благодарност на седнатиот на престолот, на живиот во сите векови. 24 старешени паднаа пред седнатиот на престолот, му се поклонуваа на живиот во сите векови и ги полагаа своите венци пред престолот велејки: достоен си, Господи, да ја примиш славата, честа и силата, зашто Ти си создал се и според Твојата волја постои се и е создадено. Ама ова се само описи, ова се само визии, а нашите земски очи сакаат да видат зграда. Сакаат да видат цар. Сакаат да видат првосвещеник. Сакаат. Сите сакаат. Ама сите нема да го видат. Само оние кои што ќе бидат подготвени за тоа. Ако сме подготвени да го дочекаме Христа како цар во сета негова слава, тогаш сме подготвени да бидеме дел од неговото богослужение, од неговата причест, од неговиот храм, од неговата служба, од неговото свештено дејство или свештенство во вистинската скинија, во вистинскиот шатор. Зошто сето тоа се уште го нема како реалност за нашите очи, за нашите раце, за нашите уши? Слушали некој од нас денес ангелска музика? Како што Павле слушнал во визија и опишува 2 Коринтијаните. Но зашто сето тоа се уште го нема за нас денес? Зашто сето ова што денес постои, било нашите скромни служби во вакви молитвени домови, било во најукрасените и грандиозни храмови и катедрали, во најдобар случај се само бледа копија на вистинското. Не сме се уште таму. Не го гледаме, не го слушаме се уште тоа. Не го допираме се уште тоа. И не јадеме се уште од таа трпеза. Затоа што не сме спремни. Не сме спремни да го издржиме тоа. Давид копнел, кога бил исполнен со Светиот Дух, тој сакал да живее во храмот. Сакал да биде таму каде што неговата слава пребива. А тоа е тоа, таму каде што пребива славата Божија. Тоа е тоа од што повеќето бегаат. Тоа е тоа од што грешникот бега. Грешникот не може да ја издржи Божијата слава. Откровението на Божијата слава. Затоа не еден Петар, рибар, кој што пцуел по пристаништата галилејски, туку самиот Исаија се почувствувал изгубен. Божи пророк уште од млади години се почувствувал изгубен и човек со нечисти устни, кога бил само за момент присутен во духот среде тоа небесно богослужение, кое што во повеќе детали е опишено во Откровението. Нека Господе благослови да бидете еден ден сите таму, и млади, и здрави, и живи, и исполнати со Духот Свети. И да го доживееме тоа искуство, да бидеме дел од тоа вистинско богослужение во вистинскиот храм, во вистинското светилиште, кое што Господ го изгради, а не човек. Нека му е фала и слава. Амин.